Македонија на погрешно место, ќе каже, не ни го чепкајте идентитетот. Вака поранешниот шеф на дипломатијата Никола Димитров за Телмако коментираше предлогот на председателот на државата Стево Пендаровски, земјава со резолуција да се обврза да ги прекине преговорите со Европската унија, ако Бугарија или друга земја членка повторно го оспорува македонскиот јазик и идентитетот во текот на преговорите. Според Димитров, предлогот на Пендаровски е нелогичен. Жабени ќе не биде дома тоа да си го ставиме. Ако веќе сакаме нешто да кажеме, мора да го кажеме јасно и гласно во Европската унија. Мора да има официјален документ од наша страна со тие позиции. Нелогичноста на предлогот, тој рече, ако Бугарија пак ни го негира идентитетот или било кој друг од земјите членки, ние само ќе се повлечеме. Маката е што Бугарија не се срами и не ја крие таа. Тоа јасно стои во воведната изјава дека Бугарија ќе има своја позиција за македонскиот јазик. Ние сега имаме негирање. Која е логиката да почнеме процес, па после ако пак се јави негирање, да се повлечеме? Тогаш зошто воопшто влегуваме во овој процес сега? За темите од францускиот предлог околу кој се крена најмногу тензија во јавноста, македонскиот јазик и вметнување на историските прашања во преговорите со Европската унија, Димитров ги објаснува стапиците во документот. Иако јазикот е запишан со чиста формулација во документот како македонски јазик, земјава, како што вели Димитров, нема луксус да верува во добрата волја на Софија, која не ја крие амбицијата на негација на македонскиот јазик. Немаме гаранции дека при крајот на процесот ова нема да биде некаков синов услов. Инаку точно е, во рамката стои македонскиот јазик во чиста една ситуација, македонски. Меѓутоа, исто така е точно дека Бугарија не ја крие својата резерва и може би, кон крајот, ќе го отвори дури и ова прашање. За историските прашања Димитров е дециден. Тие со францускиот предлог се инкорпорираат во преговарачката рамка, а за кои ќе известува Европската комисија, поточно, дека тие стануваат европски услови за прогресот на земјава во пристапните преговори со Унијата. Нашиот напредок кон ЕУ нема да зависи само од тоа дали се бориме против корупција, туку ќе зависи од тоа дали историчарите ќе се согласат или не за историскиот наратив по желбите на официјална Софија. И тоа е една од најголемите проблеми во овој предлог. Единствената тема на која Димитров се согласува со шефот на државата во контекст на францускиот предлог е околу врската за уставните измени, која Пендаровски ја нарече најголема мана на документот, бидејќи немање двотретинско мнозинство за промена на уставот, земјата самата ќе се блокира меѓу двете меѓувладени конференции со Европската унија за старт на преговорите. Такво мнозинство сега нема. Како одат политичките околности, уште помали шанси има последните избори. Значи, ние зборуваме за крупни концесии, неповратни, со голема шанса да бидеме поставени сами на паркингот со години, ама со наше гајле. Бидејќи нема да има притисок врз никого тоа да се одглави. Притисокот ќе биде кај нас и тоа мислам дека ќе предизвика сериозни политички потреси во државата, па и политички кризи. Но ако обврската за уставните измени тој ја смета за слабост, најголема мана на предлогот е самиот предлог, вели Димитров, бидејќи многу работи го прават нефункционален ни во делот на уставот, ниту во однос на работата на историчарите, поради што тој е несправедлив и лош. Поранешниот министер за надворешни работи смета дека тоа треба да им се каже јасно на европските партнери и да се побара нов функционален договор.